и вие како невладени организации. Панел дебатата се однесуваше на оптимизација и рационализација на парафискалните давачки во општините и бизнес секторот и главната цел е на едно место да дојдат представници од локалните самоуправи, односно од релевантните одделенија за даноци и за финансии, од една страна, и од друга страна представници на бизнес сектор, каде што ќе може на јасен начин и пред сите да се истакне оно што е битно за парафискалните давачки. Односно, што е тоа што општините, како локални самоуправи, можат да го кажат и го имаат за парафискалните давачки, и од друга страна, како бизнисите, фирмите, ги гледаат парафискалните давачки кои што ги плаќаат и како тие влијаат врз нивната конкурентност. Колку сте задоволни од досегашните дебати, од одзивот и од оние прашања или забелешки кои што ги имаат и трите страни? До сега сме многу задоволни од одзивот, од одзивот и од локалните самоуправи и од бизнисите, бидејќи како што и претходно наведивме, одбрани се 20 општини каде што се идентификуваа парафискални давачки, со кои што навистина имаме добра соработка. Ги имавме бизнисите и одржавме фокус групи со бизнис секторот од 20 општини, кои што ни ги дадоа нивните наоди, нивните препораки и нивните размислувања во однос на парафискалните давачки и како истите влијаат врз бизнис секторот, со тоа што ќе се направат едни унифицирани препораки до општините врз основа на нивните идентификувани парафискални давачки. Јас зошто е на ваква тема? Една ваква тема затоа што парафискалните давачки не се ништо ново, кое што бизнисите го плаќаат и ќе го плаќаат во иднина. Меѓутоа е тема која што сега почнуваме да ја интензивираме. Поради тоа што бизнисите, бизнес секторот е веќе преокупиран и многу многу засегнат од најпрвин висината на парафискалните давачки, потоа од административната процедура на тоа како да ги платат и како да ги подготват документите за плаќање на тие парафискални давачки и секако време траењето на тие парафискални давачки, односно како што знаеме сме сведоци веќе за добивање на една дозвола за градба може да изгубиме и 4 до 5 месеци. И без тоа да знаеме дали во тие 4 месеци навистина ќе завршиме работа, ќе добиеме дозволата или не, токму поради тоа. Да, вие сте представник од Finance Think. Да, јас сум Ирина Николовска, представник Finance Think во овој проект. Во како даночен процесот на идентификување, верификување и класификација на парафискалните давачки на локално ниво, со цел да се формира еден регистар парафискални давачки на општинско ниво и бизнисите, а и граѓаните да имаат точна представа колка е трошокот, реалниот трошок на давачките во бизнис. Бидејќи можеме да кажеме дека сепак во Македонија има ниско даночно обтоварување, но бизнисот повеќе се жали на така наречените парафискални давачки и на локално и на национално ниво. Тоа беше целта за поголема транспарентност, нели, и кај на општинското ниво и кај бизнисот. Инаку, тоа што го направивме, идентификувавме критериуми како да ги дефинираме тие парафискални давачки. Тоа се неданочни давачки кои што ги наплаќа општината, меѓутоа исполнуваат еден од двата услови. Едниот услов е дека општината ги наплаќа, меѓутоа не пренесува ниту право, ниту врши некоја услуга. Тука за пример ќе ја дадеме фирмарината. А другиот услов е на пример дека општината врши некоја услуга или предава пренесува право, меѓутоа таа цена е многу кратно повисока од реалната вредност на самата услуга. Тука ќе ги дадеме за пример градежните дозволи, што не секогаш нивната вредност е еднаква нели на вистинската атрактивност на градежната локација.
Инаку во нашето истражување дефиниравме на општинско ниво 26 парафискални давачки. Во 4 главни групи ги распоредивме. Тоа се комуналните такси, административните такси, надоместоците за разни одобрени лиценци и образовните такси. Меѓутоа, бизнисот вака како најголем товар, да речам најголем обем во платење, ги наведува фирмарините, чи комуналната такса за истакнување на деловен назив на просторија, што се платја и за седиштето на фирмата, и за секоја подружница, т.е. продавница, така натаму, и тоа се повторува секоја година, без некоја против услуга од општините, така да тие се наведени во прв дел, а во втор дел се наведени надоместуците за уредување на градежно земјиште, така наречени комунали, кои што се на во висок износ и не секогаш еднакво вредни на атрактивноста на градежната парцела. Утврдивме и препораки, например, за оптимизација на парафискалните давачки, на кои што, например, би оделе кон спојување на тие парафискални давачки, на кои што се повторуваат и на локално и национално ниво, или пак, например, утврдување на една јасна методологија за точно утврдување на цената на давачката, која што би одговарала на реалната вредност на услугата, или пак да биде цената утврдена соодветно на големината или прометот или видот на дејноста на даночниот обврсник. Потоа исто така, една од препораките е да има наменско трошење на тие средства, пример, општините, тие средства што ги наплатуваат, да ги трошат за конкретна наменска цел, секако за подобрување на условите за живот и работа на ниво на општината, да има против услуга за бизнисите и граѓаните, и секако во една голема препорака е да се изврши дигитализација на административниот процес, што би значило забрзување, подобра ефикасност и на двете страни, значи едно електронско поднесување на документите до општините, електронска обработка, со тоа што и двете страни би имале олеснување на процесот. До каде сте тоа регистрирани? Не сме многу далеко стигнати, се уште студијата е во изработка, се уште се истражува и на национално ниво, регистарот се надеваме, во изработка се надеваме во следните месеци би требало да биде завршен. Во однос на истражувањето, какви се вашите забелешки? Дали се истакнати парафискалните давачки на експонати? На ниво на секоја, па не би рекла дека во секоја општина се истакнати. Значи, баш има проблем, а не секоја општина е транспарентна на еднаков начин. Некаде има податоци, некаде нема. Интернет страните треба на вистина да се доработат. Има препораки во тој дел, така да има доста разлики меѓу општините. Дали цените се исти? Цените, видете како да ви кажам, за одредени парафискални давачки, како комуналната такса, имаме законска рамка. Тоа е закон за комунални такси, кој што содржи тарифа и ги утврдува давачките во една рамка од до. Меѓутоа, општините, со одлука на Совет, утврдуваат точна цена на давачката, но во законската рамка. Е, сега тука има разлика од општина до општина, која како ја утврдува цената, се разликува, се разбира, но сите се држат до таа законска рамка. Пример како за фирмарината, еве ќе кажам. Но од друга страна, еве административните такси имаат точно утврден износ по законот за административни такси. Или туристичката такса, и тука имаме точно утврден износ со закон. Но најголем проблем во однос на утврдување на цената е надоместокот за уредување на градежно земјиште. Бидејќи тука бизнисот се жали дека не е транспарентна таа методологија на утврдување на таа давачка, секоја општина има градежни зони, кои што би требало да бидат инфраструктурно или опремени со комунална инфраструктура, но не е секаде, да речеме, добро тој статус. И тука цената не секогаш одговара на давачката на реалниот статус на конкретната градежна парцела. Благодарам на вас. Да, вие сте представник од Вардарскиот Планински регион. Да, јас сум Сашо Мошев, директор на Центар за развој на Вардарски Планински регион. Предходно доаѓам од локална самоуправа ка Вардарски, кај што работе 13 години. Какви се вашите искуства? Вашите лични искуства, бидејќи имате работено во две сфери практично,
и што треба да се направи во овој дел на оваа тема за парафискалните давачки, за да им се олесни на бизнес секторот, но и да им се помогне на граѓаните да знаат каде одат тие пари и да бидат во служба на граѓаните. Да, во моето 13-годишно искуство, како што кажав и на панел на дискусијата, имам учествувано при изготвување на многу годишни програми, годишни стратегии, буџетски програми, така што можевме да видиме сите овие парафискални или скрини давачки, како што сака да ги нарекуваат од бизнес секторот. Денеска видовме одека две страни, едната е од локална самоуправа, другата е од бизнес секторот, односно оние што ги пропишуваат овие парафискални или скрини давачки, а од друга страна е бизнес секторот тие што треба да ги подминат спрема локална самоуправа, од каде што и на некој начин го собираме тој приход. Нормално, според сите анализи и според това што денеска го видовме, има големо незадоволство од страна на бизнес секторот, точно во тој дел, каде што кажува дека овие се скрини давачки, представуваат предимното планирање, представуваат одреден товар или неправилно планирање на нивниот економски раст во наредните години. При спроведувањето на проектот од страна на Financing, беа дадени некои насоки како што се изготвување на регистар на парафискални давачки и дигитализација на општинските процеси. Ние како локална самоуправа, овој регистар веќе го имаме изработено, така што мислам дека се уште не е обявен на веб страната, натре се опишени сите постапки и процедури согласно законите, согласно одлуките на Совет и локалните општински програми. Додека за процесот на дигитализација, веќе огромен дел се опанати сите процеси во општината, но останува да се дорабат уште некои сегменти во делот на дигитализацијата.